селаните со проблем, со оризопроизводителите. Луѓето кои што поседуваат фабриките за ориз, за откуп на ориз, оние го политизираат откупот, пошто одат луѓе, членови на ВМРО-ДПМНЕ, што се оризопроизводители, го носат оризот и барат членска книжка од СДСМ за да го откупат оризот. И ги враќаат назад, неќе да го откупат оризот. И им велат: „Дај членска книжка од СДСМ, ако не, дојди кај нас во штабот во СДСМ, она, извади членска книжка, ќе ви го земеме оризот, ќе ви го откупиме. Ако не, каде знаеш, носи си.“ Тука што собственици се членови на Општински комитет на СДСМ, кои сега по градот одат и што демонстрации стварат. Тие се тие и што ги зедоа нивите сите под концесија. Што земаат субвенции, не, што го користат они сите услови, а малопроизводителите, што имаат мали ниви, не, што помалку хектари, не, и не им го земат.